квалитет на живот на Балканот. Словенија 22 на листа во светски рамки. Хрватска 40 место, Грција 41, Црна Гора 48 место, Романија 53, Србија 65, Бугарија 68, Албанија 74, Босна и Херцеговина 75, Македонија 82. Абе, овие што го правеле ова, срам да им е, недобронамерници, зинат вака прават. Косово не е мерено, веројатно ги немаат сите потребни параметри за да донесат проценка. Фактички на листава ние сме последни. Да ве потсетам дека Србија водеше крвави војни во 90-тите години. Албанија живееше 50 години под Енвер Хоџа. Босна и Херцеговина беше целосно демолирана, се водеше една од најкрвавите граѓански војни до тој момент на Балканот. Знаеме каков беше односот на македонците кон Бугарија пред да влезе во Европската Унија. Ние сме имале поголем GDP, иако сме биле пет пати помала држава по население. Пред десетина години, 82 у светот беше Демократска Република Конго, у кој што не се знаеше кој јаде, кој пие, кој плаќа. Сега сме ние. Разликата од четири пати полош квалитет на живот од Словенија, со која што сме биле една држава, е катастрофална. Општа сиромаштија е у Црна Гора. Црна Гора е боле од нас. Не поминаа сите, затоа што луѓето кои што ги биравме не беа на место. Затоа што луѓето кои што ја водеа државата го немаа потребниот капацитет, не ги интересираше подобро да живеат, ги интересираше нивниот џеп, нивниот личен бенефит, да станат средно богати бизнисмени и тоа е тоа. Тука завршуваше приказната.